Од својствата на еден муслиман, од својствата на мукмини, на верници, е секогаш кога ќе дојде нешто од Алла и кога ќе дојде нешто од пејгамберот Мухамед салаллаху алейхи васелем, верникот треба тоа да го прифати без сомнеш, без дилема, без двоумење. И да рече сами'на ва ата'на. Слушнавме и се покоривме. Вели Аллах джелле джалалуху: Иннама кана каул аль-муъминин иза ду иля Аллахи ва расулихи ли яхкума байнахум ан якулу сами'на ва ата'на ва улайка хумул муфлихун. Навистина одговорот на верникот, на верниците, кога ќе ги повикаат Алла и пратеникот да им пресудат нешто, кога ќе ги повикаат Алла и пратеникот да им пресудат нешто, ењекулу, верникот, верниците да одговорат: слушнавме и се покоривме. Ва улаика хумул муфлихун, и тие ќе бидат токму спасените. Додека мунафиците, лицемерните, колебливите верници, тие велат како зборовите на Бену Исраил: најтврдокорен народ, најрасипан народ кој е створен на оваа земја. Семиана ва асајна. Слушнавме, ама не се покоруваме. И стално се спремни да расправат. Оној кој не сака нешто да сработи, тој е секогаш спреман да полемизира, да расправа, да бара изговор. Оној кој е послушен, тој веднаш исполнува, извршува. Во хадис Абу Давуд сахих: Джаат мраетун ва маха бинтун. Види сега. Вика, дојде една жена кај пратеникот салаллаху алейхи васелем, жена, ва маха ибне, и со неа черка. Леха мескетани галидетани. На раката од черка и две белези дебели, златни. И пејгамбер салаллаху алейхи васелем прашува: Хел тутине зекате хаза? Дали даваш зекат на нови белези? Денеска колку жени имаат белези? Джердани, обетки и така натаму. И пегаме со селем ја прашува: Хел тутине зекате хаза? Дали давате зекат на тие белези? Тие молчат во знак дека не. И тогаш рече пејгамбер алејхиссалату васалам: Е јесурруки ен јусувиреки Аллаху јоум алкијамети би сиварени минен нар. Значи, дали те радува на судниот ден овие две белези кои ги имаш дебели, златни, а за кои не даваш зекат, на судниот ден Алла да ти ги претвори во огнени, во усвитени, и да ти стави на раце. Што се случува сега? Види, што е мукмин. Што е мукмин? Ние зборуваме за мукмин, што е верник. И што е мунафик. И што е колеблив. Вика, фе елкат хума, и ги извади, сигурно мајката на черката, и ги извади белезиите златни, дебели, и му ги фрли пред пегамбера са селем. И рече: Хума лиллахи ва ли расули. Тие му припаѓаат на Алла и на пејгамберот негов. Боже пејгамбере, искористи и каде што не корисно. Види, не е како нас, како нас муслимани, кој ќе кажеш: Зошто златен прстен носиш? Па да ми се најде во криза. Зошто така носиш прстен? Па има оџи носат. Верава, нема оџи. Верава што рекол Алла и што рекол пејгамбер. Сами'на ва ата'на. Слушнав и се покорив. Овие се зборови на Алла и на пејгамбер. Одговор на верникот е: слушнав и се покорив. Нема потреба да полемизираш.
i da baraš opravdanje i slično.